Четвртото коло на ракометната Суперлига на Македонија ни го носи дербито меѓу Вардар и шампионот Еврофарм Пелистер. Вардар оваа сезона сака да ја освои шампионската титула по пауза од две сезони, а пак Битолчани сака трета титула во низа. Големото дерби ќе се одигра во спортскиот центар Јане Сандански во Скопје со почеток од 17 часот и 45 минути во сабота, а билетите веќе се пуштени во продажба. Радовишани имаа три тешки натпревари на стартот на новата сезона, а сега доаѓаат натпреварите на кои Радовишани ќе треба да освојуваат бодови, кои ќе бидат важни во битката за опстанок на Радовиш. Во спортскиот рекреативен центар 25 мај доаѓа екипата на Бутел во меч каде и двете екипи силно ги посакуваат двата бодови. Радовиш оди на први бодови и прва победа, а Бутел на втор сезонски триумф. Алкалоид на домашен терен како фаворит ќе го пречека тимот на Прилеп, кој во автокоманда нема да дојде со бело знаме, ќе се обиде да направи изненадување против фаворитот кој е предводен од Кирил Лазаров. Во билеен избори ќе се соочат екипите на Охрид и Тиквеш, каде победата е императив и на двете страни. Охрид тргна одлично со 3 од 3 и ќе бара четврта победа во низа, а Тиквеш во Охрид ќе бара позитивен резултат во неизвесен меч во кој Охрид ќе биде благ фаворит. Пролетна тргна според посакуваното во новата сезона. Има две реми и еден пораз, а сега против дебитантот Бесинов ќе ја бара првата победа во новата сезона. Скопскиот тим има два бодови на своето конто, колку што има Бесинов, кој на стартот на новата сезона ја доби Струга, а потоа запиша два порази во низа. Куманово домашен терен ќе се соочи со Струга во меч каде практично се очекува да има израмнета борба за двата бода, со оглед на тоа што триумфот овој меч